Дезинфицирам сите видови простори, дератизација, тој да е, не е проблем, од метар квадратен, без пари. Значи, се става дезинфекционо средство, а може и само со пари, не е проблем. И се прави дезинфекција, дератизација и све ово остало. Ја испушта пара, не е штетно по здравјето парјата, е јакната, пешкиро, завеса, значи се. Ако ме рука, смени друг. Одлично. Ај, така. Поздрав до вас, пријателите. Слободно викнете ме да дезинфицирам дома.